По 40 денови интензивна работа, за прв пат од изградбата, конечно е реконструиран машкиот дел од бањата Кежовица. Значи, бањата беше во многу лоша состојба, сите знаете, еве сега веќе е скроз изреновирана. Значи, направени се 24 мали кадички кои што може да ги користат капачите и базенот има капацитет некаде од 12 луѓе. Па инвестицијата чинеше некаде околу 10.000 евра се. Од денес, бањата веќе е отворена за посетителите, кои на располагање ќе имаат сосема поинаква просторија од онаа што ја паметат. Убаво е, па и тоа ни треба, друго што да носиме, пензионери како пензионери. Одлично. Ептен убаво, како треба, човечки, достојанствено направено. Се што беше порано и сега што е направено, ваќе стварно е сфера за пофала. Значи, оноа што направено, направено стварно за граѓаните, за народот, да дојде, да ги тие благодети ужива, да се избања, да направи стварно нешто, оноа што заслужува. Сепак, плановите на општината за развој и популаризација на бањата Кежовица се многу поголеми. Овде има план за изградба на седум хотели. Сега веќе распишуваме тендер за продажба на местото кај градскиот базен. Таму се планира еден хотел, спа центар, се планира изградба на катна гаража и се планира изградба на аквапарк. Јас сум убеден дека во средината на месец јули ќе биде распишан огласот, имаме заинтересирани приватни инвеститори, така да 1 километар до километар и пол цевковод за носење на топлите води од Л'џите и од Кежовица не е проблем. Инаку, според квалитетот на водата, Кежовица е втора бања во Европа, по онаа во Карлови Вари. Водата е исклучително лековита, особено за костозглобни заболувања, а годишно бањата ја користат околу 3000 посетители.